17-ти пат по ред секој петок на градскиот пазар во Штип се применува лозаро-овоштарска едукација на отворено. Стручната презентација е на дипломираниот земјоделски инженер и ентузијаст од Штип Љупчо Иванов. Зошто токму на пазарот? Мислам дека поарно место за едукација нема од пазарот. Тука доаѓаат луѓе, десетини илјади луѓе денеска, од тие огромен број се земјоделци, не само што доаѓаат, него и тука што се на тежгите се, најголем број од нив процент се земјоделци, и тоа регистрирани и рекреативци. Значи, поубав начин за едукација од ова нема. Што за ова велат земјоделците и овоштарите на градскиот пазар во Штип? Па и треба да делат. За земјоделие, за земјоделците треба да се деле тоа. Прекрасно е и позитивно е. Само сите да го применуваат ова. Јас зема пензија од земјоделие. Па сакам да се напредува тоа, да биде уште понагоре. Секоја работа е добра ако има и сатисфакција, а неа Иванов ја наоѓа постојано. Па, ја да ви кажам, ево сега, ќе почекате некоја минута, ќе дојдат луѓе, ќе дојдат, ќе ми се заблагодарат, ќе ме прегрнат, со голема благодарност што ми помогнал да решат некој свој проблем. А тоа се случува секој, не само у петок, се него и на улица, на тоа, поубаво задоволство, поголемо задоволство од тоа за мене нема. Ова, јас го работев лозје и го применував повеќе пати, али никогаш не викај дека се знаеш. Секогаш науката оди напред, може нешто да се научи плюс, така да во овие материјали се содржани сите тие работи. За оние што слушнале, а не разбрале или многу брзале, Иванов повторно мислел. Секој петок во Штип тој бесплатно дели по 70 мали скрипти. Хартијата ја купува со малкуте пари од пензијата, но таа, како и неговото знаење, ги дели гратис. Ај, само четири.